Малку се подсмевам бидејќи со колегата Андоновиќ утрина ми вели во овие наши македонско-француско-бугарски премрежија за кои ќе стане збори и се разбира и во текот на денешниот утрински брифинг, вели кога ние овдека се мисли во бивша Југославија снимавме сутјески инденетва, французите снима ало, ало. Степенот на резистенсот кој бил и каков бил. Да, добро е, сега мора нешто да се прави за да малку се олести ситуацијата, но Кристина Атовска е веќе на позиција на еден од плоштатите во Киев. Како што гледаме и во Киев е малку облачно, а што се случува, Кристина, не само од утринава, туку од вчера во Украина? Што има најново? Така е, Сашо, добро утро од Киев. Состојбата на фронтовите не само што не се смирува, туку и се разгорува. Само во Харковскиот регион, во Харковската област, во едно деноноќие загина околу 20 цивили од оние проектили, од оние бомби кои деноноќно паѓаат во таа област. Дури беа погодени и цивилни згради, па дел од жителите на Харков во текот на ноќта ги изгубиле своите животи. Најновите вести се дека пристигнува оружјето. Вчера со радост можам да кажам дека овде беше да чека на веста дека стигна германските хаубици со долг дострел кој веќе на големо ги бара овде. Претежно, практично ова е прво такво оружје кое Германија го испреќа во Украина. Тие имаат дострел од околу 36 километри, а дополнително може да се прикачат ракети кои може да имаат дострел до 67 километри. Токму оружјето со долг дострел беше, можам да кажам, најголем проблем, односно неговиот недостаток беше најголем проблем на украинската армија, бидејќи линијата на огнот, оние линии на огнот мораше да бидат многу блиску руските и украинските војници, но сега то се очекува таа состојба да се промени. Дополнително се очекува Словачка да испрати и борбени мигови кои треба во текот на наредните денови да пристигнат овде, со што практично би можела и Украина да се бори на небото како што тоа го прави и Русија. Русија исто така масовно се вооружува. Ако до вчера беа, до завчера практично беа 2 руски брода во Црното море со крстосувачки ракети, утринава пред точно 1 час украинската армија соопшти дека се 6 такви руски бродови, но мора да кажам дека прво оваа информација се појави во странство од странските разузнавачки служби, а утринава и Украина ја потврди оваа информација, што представува голема опасност за тој дел. Дополнително таму се и руските подморници. За онаа платформа која ја погоди Украина за извлекување на газ која Русија направи во Црното море, синоќа излегоа и сателитски снимки на кои што се гледа дека и 24 часа подоцна русите се уште не може да го изгаснат огнот. Она што исто така е интересно или можеби чудно е дека украинската влада ги повика, односно им препорача на граѓаните, на жителите на Херсон да се обидат да се евакуираат преку Крим, Русија, па во државите од Европска унија. Нема конкретни одговори, ниту конкретни насоки за ваквата препорака, но со оглед на состојбата, со оглед на тоа колку жестоко Украина се бореше против она присилно раселување или присилна депортација на украинските граѓани на руска територија, може да претпоставуваме дека постои некаков джентлменски договор помеѓу двете страни, жителите на Херсон да се евакуираат преку Крим и Русија па во државите од Европската унија. Оваа препорака дојде за тие жители да не се најдат во центарот, во средиштето на огнот, односно комплетно под оган. Ова само укажува дека освен тој договор, таму допрва се подготвува жестока битка, бидејќи воспротивно не би имала ваква препорака.
И уште повторно да нагласам за странските платеници кои веќе гледам дека и во македонските медиуми тоа е на голема тема, особено откако Русија објави одредени бројки за странски платеници, да повторам дека таа бројка ниту може да се потврди, но ниту може да се одрече. Вчера ја одржа прес конференција повторно представникот на легијата, тој не потврди никакви вакви информации, остана на ставот поточно на барањето од странските држави да испратат овде повеќе оружје, особено оружје со долг дострел, кое што го спомнавме, но да се вратиме на бројката на странски платеници, особено од Македонија, ние не можеме да заборавиме дека има голем број такви во нашата држава. Во 2018 година, тоа јас ја следев оваа тема во август, чинам беше кога во американски авион ги донесе, ги врати во Македонија странските платеници од Сирија и тие се уште се наоѓаат во затворот во Идризово, но мора да подсетиме дека во тој момент имаше околу 50 можеби и повеќе странски платеници за кои што законот од 2014 не можеше да важи за нив ретроактивно и тие беа на слобода. Така што ваквите бројки и не се можеби изненадување, бидејќи кога некој човек ја напушти државата, нашата држава не може да знае која е негова крајна дестинација. Затоа пак повторно ќе кажам, овие бројки ниту може да се потврдат, но ниту може да се одречат. Станува збор за една категорија на луѓе која што јас нема да се согласам дека војува за пари, тоа е едноставно начин на живот. Вие се сеќавате и на она интервју со чеченецот на кој налетав во Буча, кој се бореше на украинската страна, но има такви кои се борат и на руската страна. Таквите луѓе одат од војна во војна и ниту една држава можеби не може да го следи тоа откако тие граѓани ќе ја напуштат државата. Така што не се работи за пари и треба да се земат со резерва информациите кои пристигнуваат од Русија, но не е изненадување да постојат такви граѓани од нашата држава кои дошле како платеници да се борат на фронтовите. Да, Кристина, благодарам за овие исцрпни информации. Ние не влегуваме во спекулација околу тие бројки, бидејќи тие ниту може да се потврдат, ниту да се одречат, тоа е точно. Точно е дека има такви луѓе, нивните мотиви се најразлични заради кои сакаат да се вклучуваат во овој вид на меѓународни конфликти. И има една категорија на луѓе кои што па ништо друго и веројатно не прават. Департмент во 2018 пушти соопштение со кое што се заблагодари на нашата држава дека е прва држава која се согласила да ги прими назад овие борци и да ги затвори, бидејќи имаше држави кои тогаш даваа голем отпор да ги примат назад во својата држава овие странски платеници кои тогаш во Сирија на тие боишта се бореа, како што кажав, повеќето од државите не сакаа да ги примат назад. Да, благодарам Кристина Атовска од Киев.